Благодарност на новоизбраниот градоначалник за општина Прилеп, господин Дејан Продановски, новоизбраните членови на Совет на општина Прилеп, претставниците на медиумите, а секако морам да се заблагодарам и членовите на Општинската изборна комисија, кои што со својата работа дадоа голем допринос да овие избори поминат непречени, без никакви проблеми. Исто така да се заблагодарам и на останатите присутни гости во салата. Почитувани гости, најпрво сакам да го повикам градоначалникот, новоизбраниот градоначалник на општина Прилеп, господинот Дејан Продановски, да пристапи кон подигнување на уверението со кое што и официјално ќе стане идниот градоначалник на општина Прилеп во наредниот четиригодишен мандат. Согласно одлуката на Државната изборна комисија, со која што изборите на општина Прилеп се прогласени за конечни, денеска се собравме да доделиме мандатите на 27 советници за општина Прилеп и на градоначалник на општина Прилеп Дејан Продановски. Изборите завршија успешно, без некои проблеми. Излезеноста беше солидна за овој круг на избори, така да овој круг на избори се завршија солидно. Кои се вашите очекувања? Успешна работа на избраните советници и поголеми резултати за град Прилеп. Добар ден, почитувани сограѓани. Денес ги добивме решенијата за почеток со нашата работа во Советот на општина Прилеп. На сите советници, членови на Советот, им посакувам успешна и среќна работа. Да продолжиме да работиме како што досега работиме на своите професии и овдека чесно и за сите граѓани на општина Прилеп. Честитки до сите советници на Советот на општина Прилеп и новиот градоначалник. Ветувам дека ќе работиме онака како што кажавме во кампањата, транспарентно, отчетно и секогаш во служба на граѓаните. Ви благодарам. Почитувани, денес и официјално ги добивме уверенијата за советници во Советот на општина Прилеп. Со нетрпение очекуваме првата седница, точките на дневен ред и конечно да отпочнеме со работа за добробит на нашите граѓани и нашите бирачи. Денес е убав ден. Се собравме сите избрани советници во новиот состав на Советот на општина Прилеп и ги примивме решенијата со задоволство. И моја искрена желба, а и намера е сите советници кои што сега сѐ уште сме тука присутни, да носиме одлуки кои што ќе бидат исклучиво во интерес на градот и во интерес на граѓаните на Прилеп. Ќе се залагам да имаме преубава соработка, без разлика на која политичка партија припаѓаат советниците, туку да бидеме една конструктивна група која што ќе биде запаметена по своите добри одлуки, по своите одлични проекти кои што ги спровела во периодот додека биле советници во Советот на општина Прилеп. Добар ден. Ви благодарам прво за интересот, почитувани медиуми, почитувани сограѓани. Денеска Општинската изборна комисија не викна на свечен чин да ги преземеме, односно да ги примиме уверенијата за избрани функционери. Го добив решението за избран градоначалник. Ја користам приликава, еве, на оваа прва средба со вас и примопредавањето формално со градоначалникот Борче Јовчевски да му честитам за работата која што ја заврши во овие 4 години, да им честитам на сите градоначалници кои што досега работеа во интерес на Прилеп и се надевам без лажна скромност дека резултатите кои што следат во овие следни 4 години ќе бидат подобри за сите нас, за сите граѓани. Очекувајте многу работа, работа во интерес на сите. Мораме да се искачиме над ситуацијата, градоначалникот е биран од сите граѓани, му благодарам за довербата на оние кои што гласаја, благодарам за лекцијата која што ни одржаа граѓаните, дека навистина треба да се поправа довербата што политичарите ја имаат кон граѓанството и верувам дека во овој четиригодишен мандат ќе направиме сѐ што можеме локалната самоуправа да работи само и само во интерес на Прилепчани. Почитувани новинари, чест и задоволство е денеска да му честитам на новиот градоначалник, господинот Дејан Продановски, да му посакам успешна и плодна работа во наредниот мандат, започнатите проекти успешно да ги дозаврши, но во исто време и да биде обсипан од нови проекти, бидејќи Прилеп заслужува да зачекори по патот кон европските стандарди и навистина со помош на владата имаме поле за развој, така да Прилеп ќе биде презентиран како една од најуспешните општини. Не се сомневам во работата, во идната работа и соработка со Советот. Во исто време денес уверение примија и советниците, честитки до советниците на локалната самоуправа, каде што се надевам транспарентно, заедно ќе донесат многу одлуки, многу решенија, се со еден заеднички интерес, граѓаните на Прилеп да бидат задоволени со нивните потреби, предлози и се она кое што го заслужува градот Прилеп.